Во добро утро, секој утро си продолжуваме понатаму со нашиот гостин Јаким Неделков од СОНК, председател на СОНК. Добро утро и добре ни дојдовте и драго ми е што сте дел од нашата утринска програма. Со разговорот ќе најавиме и она што ќе следи тема во понеделник, затоа што сите не засега образованието. Добро утро, добро ве најдов, добро утро или добар ден веќе. Так. До сите ваши гледачи. Имаме многу теми да опатиме, меѓутоа она што е многу се разбира, што сите го посакуваме да го слушнеме како одговор, каков и да е, меѓутоа сакаме да дојдеме до одговора, затоа што и како родители, баби, дедовци, сите, не засега. Како прв човек на Синдикатот во образованието и науката, би сакале да знаеме кој е вашиот став за предлогот на владата за предвременото пензионирање? Што се однесува и за наставниците доколку се согласа за предвремено пензионирање. Па да, веројатно сте... Согледнато дека не беше тема, па би сакале да го знаеме вашето размислување. Да, да, секако. Дел од наставниците уште од поодамна бараат да има скратен работен век во вид на бенефициран стаж, затоа што работиме таква работа која што во подминатите години веќе и физички и психичките способности на човекот не се такви, не одговараат на вистинската потреба, која што собственото знање треба се пренесе на учениците. Не е само знање, тука си и вештини, умење и така натака. Така. Времето се менува, и веднапред, се менува во однос на и... сега со технологијата. Така е. Во однос на тоа, слухот ослабува, видот ослабува, психичката состојба на повозрасните луѓе веќе... Верувам. И така натака, нервите си истенчени. Во секој случај, ова барање од поодамна беше ставено или поставено од страна на наставниците и мислам дека оваа мерка би била добра за, за севкупно за луѓето вработени кои што еве ќе одат превремено во пензија. Спорно е само прашањето е спорно под кои услови и колкава ќе биде пензијата, колку тоа многу ќе се намали или малку ќе се намали онаа пензија која би се добила евентуално со не знам. Така. Или дали образовниот систем ќе остане одржлив еве ако во случај голем број наставници одлучат предвреме да одат во пензија? Па мислам дека треба се направи детална анализа, меѓутоа од фактот што имаме многу голем број на училишта кои што се условно нерентабилни, а што би значило тоа нерентабилни, тоа значи дека имаме релативно мал број на ученици во однос на наставници кои мораат редовно да ја изведуваат наставата. Тие условно кажано ги викаме нерентабилни училишта и на тој начин би се рационализирале тие училишта, односно образовниот процес и евентуалниот одлив на наставници, мислам дека тука би се затворила голема дупка и мислам дека би било добро и изводливо. Меѓутоа, сепак, многу внимателно треба се направи точна анализа. За она што и не беше тема, убаво образложение ни дадовте, затоа што и говоревме за предвремено пензионирање, поготово еве и за наставниците. Меѓутоа, за неполна недела би требало да започне школската година. Како повозрасните наставници се справуваат со новите задоцнети методи што треба да се применуваат во училиштата? А тоа се новата платформа, онлайн настава, настава со физичко присуство. Докаде сме со сето тоа? Кои се вашите информации би сакала да слушнам? Па, видете, тоа учебна година, како и предходната заврши на некаков нов начин со нова онлайн настава, која што беше, секој наставник се снојаше онака како што знае и уме и заврши така како што заврши. Ова учебна година повторно невообичаено почнува прво со еден месец за доснување, второ со, би рекол, и комбинирана настава од прво до трето со физичко присуство на ученици, а од четврто одделение до четврта година средно образование со онлайн настава. Се чини дека малку доцниме, малку или малку повеќе, тоа е, зависи од кој аспект ќе се земе. Доцниме со ова што вие го подлековте, едукација на наставниците со нова национална платформа, која што еве за неколку дена практично треба да отпочнат со работа со учениците. И докаде сме ја имаат ли веќе стекнато таа едукација со дигиталната настава, барем еве повеќе мината или сите? Според наши сознанија, така? Во тек е едукацијата, значи интензивно се работи. Прашањето е колку тоа таа едукација која што трае 3 дена за наставниците, колку е ќе се совлада. Според тие информации што ние ги имаме и тоа што можеме да ги читаме статусите на предавачите, на обучувачите, кажуваат дека условно кажано
пак е тоа условно земено дека не е тешка платформата, дека може да се научи релативно брзо. И тоа сака вежбање, како и за секоја нова работа, се дека не се усоврши, сака доста труд, доста вежбање, учење на собствените грешки и така натака, што, еве, јас ке се согласам со вас, повозрастните, без да ми се навредат повозрастните колеги, може би малку потешко ке има оди на помладите колеги и колешки кои што веќе повеќе работат. Ние сме веќе во времето на технологијата, меѓутоа повозрастните не биле толку многу, така да, не им било дека достапно. Сметам дека ако има желба, се може да се научи. Тука се би требало и колегите да излезат во пресрет и да помогнат. Навистина не е едноставно. Од оваа дистанца може би ќе звучи преоптимистички, затоа што лично јас во моментот не сум засегнат и не сум директно во образовниот процес. Меѓутоа, важно е, навистина е важно младите луѓе, учениците да продолжат со образование, дури во вакви околности каде што еве на нова платформа, на нов метод ќе се обидат наставниците да им ги пренесат знаењата, колку тоа ќе биде успешно, навистина останува времето да покаже и да видиме од сето тоа што ќе произлезе од новиот начин, да кажеме, во образованието, со оглед на тоа дека таквата ситуација ни го налага тоа. Со оглед на новозаболените, бројката на новозаболени, најверојатно ете и Министерството за здравство и сите епидемиолози стравуваат токму од тоа, со оглед дека неви градинките кои започнаа со работа, ете веднаш се јавија дечиња кои се заразени и тука веќе преовладува стравот. Во западните земји имаме информации дека сите се во училиштата и дека ја следат наставата, меѓутоа најверојатно таму здравствениот систем функционира малку поинаку, па не стравуваат до тој степен. Но има и други фактори. Може... И сето тоа си оди како циклус заедно. Да, еве, јас би сакал и наш став и мислење кој што е јавен и транспарентен, и ние подолго време градевме став околу ова прашање дали наставниците да се оградат околу физичката настава и да се определиме само на онлайн настава и никаква подруга алтернатива, или она што е многу по-продуктивно, што е по-силно во образовниот процес, тоа е физичката настава. Значи, која е незаменлива, се незаменлива, апсолутно. Така. Особено што онлайн наставата кај нас е нов метод на работа, што се уште не е тестиран, не е проверен. Ние велиме за едукација на наставниците до каде се, а до каде се учениците. Учениците така и обратно. Да, веќе слушаме дека во текот на вчерашниот ден, денешниот ден, лозинки ким се дадат на учениците како да пристапат кон платформата, па дали се способни сами или не се, дали доколку родителите треба и така натака, и значи има еден куп проблеми. Меѓутоа, сепак цврсто стоиме на ставот дека пред се ни е важно здравјето на наставниците и вработените во училиштето. Сега ова го подлекувам затоа што сме ние организација која што се грижи за интересите на вработените, и се разбира, не смееме да го забравиме фактот, и на учениците кои што доаѓаат во училиштето. Значи пред се здравје и безбедност, тоа ни е приоритет, не навлегувајќи во квалитетот на наставата, затоа што за квалитетот на наставата се грижат тоа што наставниците, меѓутоа тоа е одговорност на властите. Тоа е централната власт, локалната власт и така натака. Од таа причина ние сме многу загрижени ако не се обезбедат средства со кои што ќе се заштитат вработените во училиштата. Меѓутоа Министерството за образование и наука еве најавува дека наставниците за онлайн настава да си носат свои компјутери. Има ли сознание колку училишта во Македонија немаат обезбедено технички средства за работа, што исто така е еден голем проблем? Значи да, тоа е страшен проблем, голем проблем, што ние отворено кажавме дека не се согласуваме со таквиот пристап на решавање на проблемот. Ако имаме проблем, треба да се договориме, односно да најдеме заеднички јазик да го решиме проблемот. Таков пристап дека наставниците мораат од дома да си донесат лаптопи, компјутери, камери и така натака е неприфатлив за нас. Од повеќе причини. Значи за вас е неприфатливо секако? Неприфатлив дефинитивно од повеќе причини. Прво, имам или немам. Така. Тоа е прво и основно. Второ, дури и да имам, дали во собствената фамилија, односно семејство, имаме едно, две или три деца кои што се во моментот ученици, кои што треба да следат онлайн настава? Исто и наставниците така си имаат свои деца? Кои така е, сигурно. Така, и нивните деца треба да се едуцираат, треба да имаат компјутери. Трета работа или четврта е неважна. Еднострано наложување
Јас би рекол повеќе на директорите, бидејќи тие па ги спроведуваат политиките на општината и на министерството, меѓутоа сега се обраќам до директорите како директни работодавачи на наставниците, еднострано наредување да си донесат компјутери и лаптопи и камери во училиште, тоа е апсолутно неприфатливо. Ние можеме како наставници, како синдикат, од добра воља, од да излеземе во пресред, во интерес на родителите, во интерес на учениците, да го условно кажано подметнеме и својот грб, да донесеме, ако имаме, да донесеме компјутер, да работиме и така натак. Меѓутоа, не под директива и не под наредба. Ова прилика, навистина, сакам да искористам да надлежните во Министерството, меѓутоа, пред се, јас би рекол, надлежните во локалната самоуправа, општините, кои што се задолжени за образовниот процес во собствената средина, во собствената општина, многу посериозно да пристапат кон овој проблем. Ние да. Што помалку морам да признам дека не шокира сите дека наставниците треба да се дојдат со свои лаптопи на училиште за да предаваат и така натака, затоа што државата е таа која треба да го обезбеди сето тоа. Јас реков да, ние можеме од добра воља и ќе прифатиме доколку имаме можност. Меѓутоа на добра воља. На добра воља апсолутно, не со наредба дека мораме. Тоа е, замислете сега во една конфекцијска фабрика работниците од дома машини за шиење да носат. Да. Тоа, еве, може би груба е споредбата, меѓутоа логично е да го слушнеме и тоа. Пред самиот крај сме, јас многу ви благодарам што бевте дел од Украинската. Би сакал уште еден момент да истакнам, кој што е многу важен, кој што сакам да го истакнам. Секако. За оваа физичка настава, каде што поголемите паралелки би се двоеле на две групи. Со оној план за работа за 2020-2021 година, предвидено е паралелките да се делат на две. Во однос ако се поголеми. Со тоа се зголемува фондот на часови на наставниците, тоа значи се дуплира работата на наставникот. Во едно оделение, например, прво еден, ке работи со половина оделение еден час по математика и повторно уште еден час со другата група. Да. Тоа се значи два часа на наставникот, тоа му се, дупло му се зголемува работното време. Без разлика што часовите ќе бидат намалени за 10 минути. Тоа не го решава проблемот. Тоа се два пати држење на часови, една работа. И евентуално во истото оделение, ако некој родител, односно ученик, сака да посетува онлайн настава, иако надлежните тврдат дека тоа ќе биде емитување во живо, ученикот од дома ќе ја гледа наставата и ќе ја следи така натака, меѓутоа домашни задачи, прегледување, тестови, контролни така натака, повторно мора да оди онлайн. Тоа е значи на три пати зголемување на обемот на работа на наставниците, што исто така не се согласуваме како синдикат и бараме надлежните што поскоро, уште денес и утре, сабота и недела, да стапиме во контакт и да најдеме конечно решение, затоа што веќе се прават распоредите на часови на наставниците. Од ова што јас го слушам, жалам што се уште не се решени на проблемите што се однесува за образ, крупни работи кои што мора да се решат. Многу ви благодарам што бевте дел од утринската програма. Оваа тема веќе ја имаме во понеделник. Почитувани, останете вие и понатаму со нас.